Вакцинирани само струмичките лекари и медицински персонал од итната медицинска помош, ама не сите, само 70% од нив. Во списокот на вакцинирани влегуваат и медицински персонал. Впишувани се и двајца специјализанти. Директорката на Здравствениот дом во Струмица за Канал Вис вели дека интерес од страна на лекарите и медицинскиот персонал има за вакцинирање против ковид-19. Направени се списоците, но чекаат термини. Вели дека на ред биле од итната стоматолошка помош, но и останатите лекари во јавното здравство чекале официјален повик од страна на надлежните со цел навремена вакцинација на персоналот. Вакцина против ковид-19 досега примиле 4782 здравствени работници, информираат од Министерството за здравство, а за вакцинација преку веб страницата вакцинација.мк пак досега се пријавиле 80.201 граѓанин, а 56.821 преку матичен лекар. Инаку во изминатите 24 часа во ковид центрите во болниците на земјава е пријавено дека се лекуваат вкупно 604 пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот.